Почитувани присутни, драги браќа, драги сестри. Пред точно 125 години се роди организацијата. Се роди чуварот на Македонија во едни исклучителни околности. На тежок живот, на секојдневни грабежи, палежи, мачења, убиства врз Македонецот и сите народи кои живееле на овие простори. Време на поробена, веќе пет века претходно Македонија, но и со повеќе сили. Кон Македонија имале и свои аспирации, свои интереси, со свои задачи и цели спротивни на интересите на луѓето кои живееле на овие простори. Од прадедо до дедо, од татка на син. Ова парче земја било посаковано од многу туги сили, но највеќе било сакано од својот народ, кој се жртвувал, спротивставувал, кревал востанија, буни, спроведувал акции, но и бил жестоко поразуван, угнетуван, но одново и одново се кревал од пепелта. И повторно истиот круг на страдање и борба, се додека не се постигне целта, а целта била слободна Македонија. И под едни такви тешки услови, каде цената за сопственото мислење и борбата за самоопределување неретко се плаќала и со сопствената глава, и во такви невозможни околности на репресија и страдања, сепак ова парче земја раѓала херои, синови и ќерки кои го земале бајракот, се простувале од семејствата и тргале во борба. Оваа слобода денес не е подарена. Таа е скапо платена од нашите предци, кон кои ние имаме обврска и завет. Оваа земја е натопена со крв, страдања и човечки судбини кон кои ние се поклонуваме. Еден од апостолите на македонската борба, Гоце Делчев, ќе рече: „Дали може да има друго место за еден Македонец, освен Македонија? Дали има народ понесреќен од македонскиот? И дали има некаде пошироко поле за работа отколку во Македонија? Треба да се просвети и организира народот, да му се влее вера во неговите сили, да разбере како може да се оттргне од ропството и мизеријата, да му се отворат очите.“ И кога ќе ги погледнеме оние стари црно-бели фотографии кои сведочат за историските времиња, ќе видите измачени луѓе, но со храброст, смели сонувачи за идејата за своја земја, за своја слобода која природно ни припаѓа. Ќе здогледате решителност која сигурно во тоа време кај некои нивни современици била оценета како лудост и како нешто невозможно. Но сѐ е возможно. Времето потврдило дека е така. Или како што е кажано, за да пишуваме Македонците гинеле и за да пишуваме Македонија гинеле мажишта. За името Македонец низ вековите се страдало. За Македонија брат на брата кревал рака. Другар со другар се делел и чедо од мајка се двоело. Во добрини и искушенија, во радост и жал, гордост е да се родиш, живееш и да умреш за Македонија. Ова наше македонско верую беше официјализирано пред точно 125 години, на 23 октомври во Солун, во куќата на Христо Батанџиев, преку формирањето на Македонската револуционерна организација, која е најсилното движење на Македонците за ослободување и најсветлиот чувар на огнот за македонска држава, во која свој белег дадоа генерации и генерации храбри луѓе и кои со своето делување помогнаа за она што ние денес го имаме. И оние кои денес сакаат на сила да не оквалификуваат нас, кои како партија сме наследници на тоа движење, за антизападно ориентирани, ќе ги упатам, нека погледнат најдобро во корените и во нашата историја. Организацијата во својата суштина е формирана со цврста верба кон западно ориентираните сили и вредности. И додека во регионот имале такви кои барале царства, монархии, ВМРО барала република. Напишала статут и устав по моделот на Соединетите Американски Држави, затоа што оваа организација била формирана од напредни припадници на македонското граѓанско движење. Од доктор Христо Татарчев, кој се школувал во Берлин и Цирих, од книжевникот и трговец Иван Хаџиниколов, кој се школувал во Австрија, од учителот Христо Батанџиев, од публицистот Петар Попарсов, Дамјан Груев, кој се школувал во Солун, Белград и Софија, и од Андон Димитров, кој се школувал право и правни науки во Цариград и во Лиеж, Белгија. Токму овие луѓе го започнале најмаркантниот дел од македонската историја, низ која минале огромен број личности, сите со своја улога, големина и значење. Со многу подеми и падови, ВМРО, низ кои се изродиле водачи и оставиле трага, луѓе како Гоце Делчев, Карев, Сандански, Пере Тошев, Чакаларов, Ѓорче Петров, Александров и многу други. ВМРО е секој Македонец и тоа не е ексклузивно право на одредени луѓе. Тоа му припаѓа простум на секој родолюб кој ја сака и почитува својата земја, бидејќи ВМРО постоело и кога не постоела Македонија, затоа што оваа организација е пред се од народот. Драги браќа и сестри, денес Македонија се соочува со сериозни предизвици и искушенија. Многумина од вас си го поставуваат прашањето како се случи ова. Како стасавме до точка каде оние кои се на власт одредуваат што ќе се прави денес, како ќе се работи, кој ќе оди во затвор, а кој ќе оди на слобода. Како стигнавме до точка на колективна депресија, каде граѓаните со презир гледаат на политиката и имаат надеж што побрзо да ја напуштат земјата? Како се случи веќе народот да не носи одлуки и да се чувствува тргнат на страна во својата земја, а некој друг се однесува како нејзин сопственик, како стопан кој одредува колку тендери ќе се украдат? Кој може да прави милиони додека земјоделците гладуваат? Кој може да има стипендии додека вистински талентираните деца се по аеродромите низ светот, отпатувајќи со надеж никогаш да се не вратат дома? Како се случи граѓаните кои, иако кажаа што мислат за договорот со Грција, нивниот глас да остане неслушнат? Одговорот на ова сепак треба да се побара година и половина порано и во изборот на оваа влада која сега е власт во земјата. Знам дека тогаш многумина поверуваа. Но факторот време покажа дека нема ништо од 500 евра плата, од повратот на данокот на додадена вредност, од зголемената поддршка за земјоделците, од плата за докторите од 100.000 денари, од субвенции за компаниите, од ветувањата за живот. Ништо не исполнија, а нема ниту една област во која се живее подобро. И додека тие тонат создавајќи од нашата држава политичко мучуриште, во кое сите сакаат да не вовлечат, во живиот песок на неморал, репресирани луѓе и криминал, го менуваат името. Затоа што тоа им е единствената политичка инвестиција која веруваат дека ќе ги спаси нивните политички кариери. И човек се чувствува заморен од демантирање на оние еден тон лаги со кои сакаат да го посипаат ВМРО-ДПМНЕ, само за да се одвлече вниманието од вистинските теми. И за се што говореа, и за се што лажно се бореа во минатото, се покажа дека не е така. Излезе се на површина. Велеа дека ќе го сочувале уставот, а видовме дека и бонус дадоа. Не само смена на уставот, туку и менување на идентитетот. Велеа дека биле демократи, а кумуваат со најголемата цензура во медиумите некогаш видена во Македонија. Велеа дека ќе биле против полициското насилство, а веднаш поитаа да тепаат народ пред собрание. Велеа дека ќе биле за правда и правдина, а тие преку политичкото судство и сделки со уценети пратеници прават пазар за името. Се сеќавате само колку многу оцрнуваа луѓе. Прогласуваа за криминалци, за случаи наводно вредни милиони евра, 5, 10, 15, 50 милиони евра. Ме обвинуваа потоа дека јас се борам за нивна амнестија. А сега, кога тие споменуваат таква работа, станувало збор за помирување. Колку само конструираа и запечатуваа судбини за 27 април. А еве гледаме дека дел од тие луѓе се нивниот најпосакуван плен за излез. Во мојот живот, мојот татко ме учеше дека принципите се сѐ во животот, достоинството и угледот кој се остава на потомците. Углед тешко се гради, но лесно се руши. Таков сум како човек, таков сум и како политичар. И затоа многу тешко ми паѓа кога некој се коцка со принципи. Како некој лесно си го урива достоинството. И дозволете тука да споменам една мисла од Гоце Делчев, кој рекол: „Јас не познавам друг народ кој повеќе страдал од предавствата на своите синови како македонскиот.“ Сепак и јас сум само човек, еден од вас, кој некогаш го совладуваат чувствата и морам да кажам дека Црниот петок беше еден од најтешките денови во мојот живот. Не само поради тоа што се изгласа во македонскиот парламент нешто што не беше одобрено од македонските граѓани. Процес за преименување на нашата земја. Туку затоа што во тоа учествуваа и седум пратеници на ВМРО-ДПМНЕ. Силно потпомогнати од структури кои се ставија на располагање на власта, следејќи го својот личен интерес, одејќи против ставот на партијата, против членството и, најважно, против волјата на народот. Браќа и сестри, би сакал малку за нашите актуелни ВМРОвски работи, директно и без заобиколување. Ни се случи Црниот петок. Бевме сведоци на предавство на нашата татковина. Предавство во кое, за жал, за голема жал, учествуваа и наши доскорешни браќа и сестри. „Тивко е на ножот“, прочитав таа вечер на Фејсбук еден статус. Очигледно со алузија на историската епопеја и паралела со денешните настани. Тивко и пеколно болно беше во моето срце таа вечер. Тивко и мачно беше во нашиот штаб. Тивко, мачно, болно, гневно, очајно беше во македонските домови, во македонските градови, во македонските села. Сакам денес овде со вас, пред вас и пред целата македонска јавност, директно да се обратам до оние кои паднаа, кои не останаа на висината на задачата, кои дезертираа, кои не издржаа. Знаете ли што покрај предавството кое го направивте кон татковината која ве одгледала, силно не заболе таа вечер? Знаете ли што ги параше нашите срца? Што пиштеше во нашите души? Не заболе и тоа пеколно. Тоа што ве видовме со подсвиткана кичма. Не подвиткана како онаа на Заев, бидејќи тој воопшто нема кичма. Но од Црниот петок наваму и вашите кичми се подвиткани. Но не издржаа ни вашите плеки. Не издржаа, иако до пред некој ден не убедувавте, се фалевте и ширевте митови дека на вашите плеки се крепи Македонија. Не издржавте, иако знаевте дека огромен дел од вас специјалното јавно обвинителство ви монтира и пакува случаи во узбашки стил. Попуштивте, иако знаевте дека сите патриоти од 27 април се тотално невини. Колку и вие да се замислувате и самоубедувате дека не потклекнавте, дека вие сте биле оние со визија, а ние не ја разбираме политиката, ќе остане фактот дека со вашата крената рака само си ја свиткавте кичмата. А од удирањето во гради ве заболеа плеките. Кога гледав како еден по еден кревавте рака за предлогот на Заев, со секое кревање рака нас срцето ни се кинеше. Пеколна болка е тоа. Направивте неприроден, недостоинствен, неавтентичен потег со тоа дигање на рака. И така ја урнавте вашата кичма. Затоа веќе колку и да се трудите, нема да можете да чекорите простум, дека нема да можете да погледнете на народот во очи. Ги искршивте нивните срца, ги повредивте нашите срца, ги повредивте нивните души. Ме изневеривте. Ја изневеривте ВМРО-ДПМНЕ. А најважно од се, ја изневеривте вашата татковина Република Македонија. Ја изневеривте Македонија, која ви ги даде сите животни удобства. Го изневеривте секој член кој макотрпно работел за вие да стекнете слава и успех. Го повредивте Македонецот. Зарем не ви е непријатно да ве бранат оние кои до вчера ве напаѓаа? Зарем е чесно да имате исти говори, исти зборови, напади, како оние од СДСМ? На бихачка ли ви ги пишуваат говорите? Зарем не ви е срам дури и да прославувате во вечерта кога Македонија и Македонецот плачеше, крвареше? Како чекорите кога ве чуваат оние кои до вчера ве апсеа неосновано и нечовечки ве малтретираа? Цел живот ќе ме мачи едно прашање. Зошто не издржавте? Малку фалеше. Само малку фалеше да издржите. Да одговорите на задачата, да не ја свиткате кичмата. Заев беше готов. Вие само за малку му ја продолживте политичката кариера на Заев, на сметка на Македонија. Влеговте во неговиот ол-ин план, со кој срамно тргува со илјадници македонски души. А да издржевте, ќе одевме на избори и ќе го победевме злото. Ќе го победевме Зоран Заев и групата околу него. Па нели свативте дека беше готов? Дека бегаше од избори како ѓавол од крст? Едно сакам да ви кажам. Тој е слаб и слаб ќе остане. А вашата инекција, допингот, кратко ќе му трае. Ќе одевме на избори. Ќе одевме на избори на кои ВМРО-ДПМНЕ заедно со народот убедливо ќе победеше. Ќе ја ослободевме државата од коалицијата Заев, Шекеринска, Вице и Ангјушев. Ќе ви гарантиравме независно судство. И така ќе можевте да ја добиете правдината, правдата. Кој се огрешил со финансиски криминал и за кој ќе има докази, во една независна и ослободена од политички притисок постапка, ќе одговараше. Кој ќе приложеше докази дека е невин, ќе ја добиеше правдата. Како што во еден случај во независното судство гонетите од 27 ќе добија слобода и правдина. Драги сопартици, вечно ќе патам за пропуштениот момент. Ќе ме мачи тоа што вие кои не изневеривте, не ни дадовте шанса да го поразиме Заев. Не ми ја дадовте таа шанса. Зошто ни ја одземавте можноста да го победиме на избори? И тоа кога беше готов. Готов беше. Но стојам овде и ве гледам и ви порачувам: нема очајување. Сега ни избега со помош на предавството на нашите браќа и сестри, но нема да може да бега вечно. Кога тогаш ќе се соочиме и заедно со народот ќе го поразиме Заев. А ќе ве поразиме и вас, новите другари и коалициони соработници. Погледнете во историјата, видете и уверете се дека така ќе биде. Ме потценивте, не потценивте. Затоа ќе ве победиме и тоа на купче сите заедно. Почитувани граѓани на Република Македонија, сакам и една порака до вас. Ве молам, ве молам, не ја обвинувајте ВМРО-ДПМНЕ. Не ја валкајте ВМРО. Одговорноста има име и презиме. И таа е лоцирана во поединци кои скршнаа од патот. За жал, по цена која ја плативме ние, граѓаните. Но ВМРО-ДПМНЕ не е виновна. ВМРО-ДПМНЕ е најверниот сојузник на народот. Ние без народот не можеме. ВМРО-ДПМНЕ без народот не може. Ние од ВМРО-ДПМНЕ сме заедно со вас, граѓаните, и ние сме си потребни еден на друг. Нема кој друг ако не ние заедно. Почитувани граѓани, дајте ни поддршка да се обединиме сите заедно. Потребна е акција и потребно е окрупнување. Да ги збиеме силите, заеднички, принципиелно и силно. Упатувам порака до секој граѓанин кој е потиштен од оваа ненародна власт, а такви се многу. До секој еден работник, пазарџија, лекар, пензионер, луѓето од маало, по парковите, градежниците, полјоделците, студентите, вработените и невработените, малиот бизнис, семејните бизниси, големото стопанство, сите ние, ајде да се обединиме. Ова зло мора да биде поразено и ќе биде поразено. Прашање е само на време. Сакам да упатам порака до интелектуалната заедница, до професорите, до уметниците. Ви подавам рака на секој еден од вас. Мора да се бориме заедно, бидејќи ако тоа не го направиме заедно, заедно и ќе потонеме. Немојте да седите со скрстени раце. Сега е времето. Не дозволувајте пред очи да исчезнува нешто што нашите татковци и мајки, дедовци и баби со крв, пот и солзи го создавале. Ви подавам рака, активирајте се. За модалитетите ќе разговараме, но битно е заеднички да застанеме на браникот. Македонија ве повикува. Ќе го победиме, ќе го поразиме. Доаѓа подобро време и веќе почнува да мириса на победа. Победата е на дофат, чекориме кон неа. Чекориме заедно со стотици илјади македонски души и срца, кои знаеле да ја одберат правата страна, кои веќе ја одбраа правата страна, страната на Македонија. Ние сме генерација која знае и која може, која ја љуби Македонија повеќе од сѐ на овој свет и која ќе победи, јас ви гарантирам. Ајде да застанеме под бајракот на Македонија. ВМРО-ДПМНЕ ќе биде најголемиот, најсилниот, најстабилниот сојузник на македонскиот народ, како што и било, така и ќе биде. Ние со нашата преродба и реформа завршивме. Подготвени сме, фокусирани сме, концентрирани сме. Сѐ повеќе стануваме силни и силно сме мотивирани и енергизирани. Имаме и храброст, а и лудост, а најмногу мудрост за да ги оствариме овие наши цели. Драги пријатели, во целиот овој период се држев до две работи, до вистината и до народот. И колку и да се шират дезинформации, и колку некои да ме прават одлепен од реалноста, да направат дека тоа е нереално, вистината е дека имаше притисоци врз пратеници, и тие беа од власта, и дел од пратениците влегоа со лични аранжмани, влегоа со лични аранжмани со власта, надевајќи се на својата слобода, но разочарувајќи го народот. Дел од нив тоа и лично го признаа. И после сѐ, кога ги гледам оние точки, барања, кои ги реферуваат осумте пратеници од опозицијата кои гласаа за, со кои наводно ќе ги подобреле уставните измени, само ми ја зголемува тагата за она што го прават. Господа, не се залажувајте. Добро се знае дека тука не е во прашање лично убедување, туку вашиот личен интерес. И како ВМРО-ДПМНЕ не можам да го толерирам тоа да се случува. Немојте да ја замајувате јавност со некакви комисии, форуми, кои треба наводно да донесат правда, за да дополнително се заташка работата. Власта сака низ тој процес на борба за помирување да донесат некаква неселективна правда, која што во основа е неправда. Затоа е потребна слобода и правда за сите. Слушајте ме добро ваму. Ајде, донесете закон за амнестија, кој го предлагаме за сите учесници од 27 април, за да има и неселективна правда и слобода за сите, а не селективна правда само оние кои што вас ви слугуваат. Почитувани присутни, очигледно дека дел, повторувам, дел од оние структури кои се опфатени со политичкиот прогон на власта, не дочекаа политички со аргументи да се спротистават на ова зло кое управува со земјата, туку решија да одработат валкана работа за оваа власт и да се стават на располагање. Тоа е нивниот избор. Како што е мојот да продолжам напред со реорганизираното ВМРО-ДПМНЕ. Сепак, ќе нотирам дека има огромно мнозинство, огромно мнозинство пратеници, интелектуалци, граѓани во оваа држава, кое не потклекнува на уцените и заканите од власта и кое по цена на сопствената слобода продолжува да му служи на народот. И тие луѓе ја имаат мојата искрена поддршка и почит. Ви се поклонувам. Почитувани присутни, во оваа борба на аргументи и неаргументи, во периодот кој што следува, во следните неколку месеци, очекувам да продолжи истата медиумска армадила, оркестрирана од еден ист центар, со валкање на моето име. И нема да се штедат измислици и невистини со кои ќе сакаат да ја избришат вистината, па ќе кажуваат дека сум имал вакви или такви бизниси, дека сум земал пари од вакви или такви финансиери, дека сум играл нечесно, дека сум бил происточно ориентиран и што ли уште не. Па потоа ќе следи друга кампања за тоа дека ВМРО-ДПМНЕ е неважно, како Мицкоски е слаб, нема контрола, дека паѓаме, дека има вакво или такво крило и така натаму. Забораваат дека Македонија е мало место и сѐ се дознава. Па и ваквите планови за ширење на невистини. Но едно треба да знаат, дека тоа нема да не ослаби, туку ќе не направи посилни, уште повеќе мотивирани да истраеме и победиме, затоа што вистината е нашиот најголем сојузник. ВМРО-ДПМНЕ ќе прави пактови, ќе урива бариери и ќе ги обединува сите поединци, струи, организации, интелектуалци, млади, зрели личности кои се загрижени за состојбата во државата. Ја користам оваа прилика да се обратам и до чесните членови на СДСМ. Знам дека се чувствувате обесправени, дека голем дел од вас не сте среќни со она што се случува во вашата партија и со нашата земја. И без оглед на се, Македонија ви е најважна. Не можете да сте и вие среќни кога гледате дека колективната несреќа завладува во нашето општество. Треба да го кренете гласот, бидејќи ова не е иднината која ја посакувате. Обединете се во нашата заедничка мисија за Македонија. Добредојдени сте во отпорот против ова зло, олицетворено во Зоран Заев. Драги браќа и сестри, некој ќе рече: „Се е готово, се пропадна.“ Јас ќе речам: ништо не е готово. Откажувањето не е опција. Владата веќе нема легитимитет. А денот кога и да бидат изборите, јас ќе ве потсетам да не верувате во оние кои веќе еднаш за се, ама баш за се што изговорија, ве излажаа. Водењето на држава е како семејство. Сега ви дојдоа натрапници во дворовите. Непоканети ви го заседнаа вашиот имот. Ако не ги спречиме, ќе дојдат и ќе ви го одземат ходникот, па кујната, па дневната, на крај ќе ви одземат и куќата. А никој од вас нема да биде моќен да го повика соседот од спротива, бидејќи и тој ја има истата мака со натрапниците. Ако не го кренеме гласот сега против ова зло, ќе продолжиме да ја губиме земјата, дел по дел, чекор по чекор, парче по парче. Затоа е потребно да се кренеме против, да бидеме обединети и сложни, додека не биде предоцна. Имаме земја, имаме преубава татковина која ја сакаме, на која сме горди и која немаме намера да ја изгубиме. Вие одлучувате. Имате две можности. Една Македонија која тоне и друга Македонија која забрзано се развива. Една Македонија на СДСМ, земја со уништена економија, загубени работни места, понижена дома и во странство. И Македонија предводена од новата генерација, новата генерација во ВМРО-ДПМНЕ, која се подготвува да ја донесе промената која толку долго вие ја посакувате. Иднина која е подобра од сегашноста. Иднина која засекогаш ќе раскрсти со мрачното минато. Јас немам никаков интерес да бидам политички коректен кон Зоран Заев и неговата свита. Тие не го заслужуваат тоа. Јас имам должност да бидам коректен и вистинит само кон мојот народ. Зоран Заев и Радмила Шекеринска не можат да бидат решение на проблемот. Тие се проблемот на оваа држава. Последните остатоци од мрачната транзиција, морничави сенки кои стојат помеѓу нас и нашето место под сонцето. На Македонија и се неопходни политичари кои имаат силни принципи и кои можат да ја обединат нацијата околу заеднички вредности. На Македонија и требаат лидери на сите нивоа, кои ќе ја отфрлат омразата и поделеноста, кои го трујат нашето општество. Можеме и имаме право да сакаме, да ги сакаме нашите најблиски, нашите семејства, нашите пријатели и да им простиме на оние со кои гласно не сме се согласувале. Затоа длабоко во себе верувам дека сите кои живееме под ова сонце и сите кои чекориме по ова парче земја, сите сакаме едно те исто, а тоа исто се вика Македонија. Македонија е земја на добри, вредни и несебични луѓе, кои премногу долго се водени од злонамерни и мрзеливи политичари. Не можеме да продолжиме вака. Никогаш не дозволувајте да ве убедуваат дека не можете да го имате тоа што го сакате во животот. Никогаш не дозволувајте да ве лажат дека тоа што го посакувате може да ви биде подарено од страна. Ние можеме да имаме држава каква што сакаме, но за неа треба ние да сработиме и никој друг, никој друг нема да дојде да ја заврши работата за нас. Ние сите овде во оваа сала и сите оние во домовите и сите оние кои што не поддржуваат, верувам дека се промената која што може да донесе само добробит за нашата татковина Република Македонија. Никогаш, никогаш не смееме да дозволиме да ни кажат дека Македонија е премногу мала и немоќна за да победи. Затоа што не постојат мали и големи држави и мали и големи народи. Постојат само луѓе кои се малодушни и луѓе кои веруваат дека се творци на сопствената судбина. Тажната вистина е дека Македонија го допре дното со Зоран Заев. Среќната околност е што од сега ние мораме да одиме само нагоре. Затоа ја користам оваа прилика да им се обратам на сите Македонци, Албанци, Турци, Роми, Срби, Власи, Бошњаци и простете ми ако некого испуштив. На Македонија и треба вашата енергија, вашата сила, вашите таленти и способности, вашите соништа и надежи. Цврсто верувам дека залудно, залудно е ова што го прават уништување, затоа што заедно ние ќе ја направиме Македонија земјата за која сме сонувале и која сме ја посакувале. Не можеме да си ја дозволиме некомпетентноста и срамот на Зоран Заев. Македонија сѐ уште ги нема видено своите најдобри денови. Тие, почитувани мои браќа и сестри, се пред нас. А ако патот до таму води преку македонското политичко мучуриште, исполнето со транзициски ликови, тогаш ќе го поразиме и ќе го тргнеме од нашиот пат еднаш за секогаш. Процесот на европеизација на Македонија е прашање на внатрешната политика, која понатаму ќе се огледа во надворешната политика. Европеизацијата треба да почне од дома, од нашиот систем на вредности. Нема незаслужени работи, а нас не чека многу работа. Да го промениме системот по европски стандарди, а НАТО и Европската Унија е нашата цел. Драги браќа и сестри, никој нема да ви го скрши духот. Никој не може да ви го одземе она што природно ви припаѓа. ВМРО-ДПМНЕ е единствената политичка опција која има сила, знаење, мотивација, човечки потенцијал да им стави крај на неправдите и на неуспехот на нашата татковина. ВМРО-ДПМНЕ произлегува од народот, припаѓа на народот, а запаметете, народот на крај секогаш победува. Нема време за очајување. Македонија мора напред, со принципи, мудрост и храброст. А ВМРО-ДПМНЕ од секој предизвик ќе излезе поцврста, посилна и поуспешна. И затоа, Македонио напред! Македонио напред! остајме живи и здрави. Да е жива и здрава Македонија, да е живо и здраво ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија.